Здраво, деца! Слушнете го денешниот возбудлив расказ. Ќе одиме на сафари. Ќе дојдеш ли заедно со нас? Ние патуваме низ Библијата и бараме славни животни. Некои од нив се многу фасцинантни. Ти се разбира знаеш некои од нив. Ако сакаш можеш да ми пишеш и да ми ги кажеш имињата на тие животни. Нашето патување прво не носи во Египет. Жешкото сонце пече од небото. Околу 400 години израелците биле робови таму. Тие го повикувале Бог да ги спаси. Бог го слушнал нивното повикување, но фараонот не сакал да ги пушти да заминат. Како казна, Бог го наполнил Египет со животни. Тие ја покриле земјата, па дури влегувале во куќите и креветите. Кои биле тие животни? Од кога поминал многу километри, тој видел река. Божиот гласник Илија седел на тоа место долго време. Птици му носеле појадок и вечера. Кој вид птица долетувала и му носела леб и месо? Само што помислив на Валаам. Тој го живеел својот живот одвоен од Бог. Животното што го јавал застанало. Не сакало да оди по патот и разговарало со него со човечки глас. Кое животно го направило тоа? Сигурно си слушнал за планината Арарат. На оваа планина застанал ковчегот на Ное по големиот потоп. Која птица му донела на Ное зелено гранче во клунот, што била добра вест дека водата се повлекла од земјата? Нашето сафари продолжува во Вавилон. Таму бил заробениот Даниел. Тој ми е пример. Се молел 3 пати на ден. И поради тоа, требало да стане храна за животните. Чија граблива муцка ја затворил Бог, за да не го изеде Даниел? Дали знаеш кое животно во Библијата е опишано како лукаво? Змијата. Ѓаволот ја исползувал за да ги искуши првите луѓе да не му се покорат на Бог. Да не се случило тоа, сите ќе беа близу до Бог. Но наместо тоа, секој од нас по природа е одделен од Бог. Поради таа причина, Исус не споредува со животни кои немаат никаква ориентација и кои лесно се оддалечуваат. Каков вид животни се тие? Исус е добриот пастир. Ги повикува луѓето по име, затоа што ги сака. Дали препозна најмалку 4 животни? Ке се радувам ако ми ги испратиш твоите одговори по пошта. До следното слушање. Ако сакаш да не контактираш или ако имаш прашање, пиши ни на radio7kids@gmail.com. Чао!